The Local Blue. The Local Blue са Кристијан Савик, гитара, Панда Евтимов бас и Кристијан Новковски тапани. Бенд кој свири многу интересен и специфичен инструментален хибрид помеѓу психоделичен рок, стоунер рок, спейс рок и пост-рок. Во нивното досегашно постоење имаат издадено два одлични албума за PMG Recordings, Project Bluebeam од 2018 и Second Landing од 2019. The Local Blues е еден од најдобрите и најперспективни млади состави во Македонија. И вселената е вака време од денови? Па малце боле е таму. Local Blue. Кој, кога, зошто, како? Па Local Blue се деси сосема спонтано. Значи, додека експериментирав и јас како гитарист, барав луѓе со кои да свирам. Скрос неочекувано се најдов со Кико, бубњарот на бендот, и од таму почна, значи, целата приказна пред некои 5 години, ако не се лажам. Така. Од кај сте вие? Од Скопје сме, значи, сите тројца. Јас од Кисела вода, Панда од Тапталиџа и Кико од Чај. Така. Скопски бенд. Се знаевте одамна или нешто преку бендот се запознавте? Па се запознавме баш преку свирењето, значи јас Кико не го знаев, немавме искомуницирано, значи вербално пред да комуницираме инструментално, значи така се запознавме скоро со свирење. И одма сетивме дека има нешто во енергијата, дека се запаѓаме музички. И така почна се. На почетокот имавме друг басист, вајде знаат тоа, го знаат тоа луѓето што не слушаат. И после некои недоразбирања, значи дојде Панда како новиот басист и од тоа сме таа после. Така. Лична карта на бендот, иначе, колку време постои, што, како направил? Па многу сум слаб вака со Tracking of Time, али мислам дека отприлика постоиме некои 5 години. Имаме да се оставено два албуми позади нас. Првиот е Project Bluebeam, вториот е Second Landing. И ќе работиме и на трет албум сега во скоро време. И од двата албума тематска преокупација и некако често забегувате на кај вселената. Така да. Ситуацијава со кризава, со целата ситуација на светот ве натера да се приземите или да избегате уште поише? Па да избегам уште поише. Ние живееме ваков град што и пред кризата беше многу тешко да избиеш. Као сега е уште потешко бидејќи луѓето се многу плашени, многу не си даваат за слобода да уживаат во настани како што се нашите свирки и ред други настани што се во Скопје. Така да мислам дека да, ако сакавме да бегаме во вселената, се сакам. Local Blue, од кај, зашто? Па, името е апстрактно колку што е музиката апстрактна од бендот, така да нема нека значење или нека скриена порака, па за тоа едноставно беше име што е доволно апстрактно за да ја оправда апстрактната музика на бенд. Така, прилично апстрактно и целиот артворк, целата визуелна идентификација на бендот. Да. Значи тоа најверојатно бидејќи не ги мислиме работите пред да ги правиме, значи така и со музиката. Значи даваме на музиката само да се створи се тоа што било во нас спремно за да излезе, го оставаме слободно да излезе преку музичкиот процес, така да не ги концепираме многу песните, не го концепираме нели името и значи едноставно сме go with the flow. Кој освен вас е Local Blue, кој ви помага за Local Blue да бидат Local Blue? Па значи ние тројца сме оставени сами на овој свет, значи тројцата сме музичари и тројцата имаме осет за ликовна уметност, значи Кико прави дизајни за албумите, за ивентите,
Панда исто така знае да црта, да твори и јас исто така со тоа се занимавам, така да ние се комбинираме и за творештвото за музиката и за сите визуелни елементи што доаѓаат со бенд. Сега имате еден спот, чинам за The Mook. Да. Зашо таа песна? Па тоа мислевме дека ќе биде како најприфатена и за оние што не сагаат толку space rock и psychedelic ствари. И ја избравме како некој компромис меѓу модерната музика и она што ние го твориме. За на Антена 5. Добро. Па не баш за нас тоа тројка да речем. Да, окей. Имате два настани што ги примети вака што се малце по специфични. Тоа едниот е со пирка на Маркови кули свиравте, Така. а другиот е во галичник акустична свирка. Како се десија тие настани околу тоа нешто? Па со Пирка беше иницијатива на момците од Пирка. Значи они нели правеа стримови секаде ни излежаваа. И не повикаа нас, ние со голем ентузијазам прифативме, веќе знаевме дека ќе биде тоа нешто што еднаш се дешава и не се дешава више пак. И тоа ми е една од моите омилени свирки, што сме ги направили. Така. Тоа А во Галичник имаме свирено, не знам, немало публика, таму имаме свирено само како ние тројца во мојата куќа во подрум. аха, така. Така, да. Тоа било нешто, не знам како си го дознал. Па може да некоја свирка у брзо време и таму. Па со време тешко, од пролет, може би. Така. Добро, тоа е отприлика некоја лична карта на вашиот бенд, да речеме, и сега нели у цело време имам една задолжителна тема што мора да ја поминеме, тоа е дека цела криза влијаеше однака глобално на целиот свет, нели? Како влијаеше на вас лично како членови на бендот, а и општо како на бенд? Па на самиот почеток, искрено, кога ја мислев дека и нема да продолжиме више, бидејќи све застана, сите настани застана, ништо не се случуваше и кога скоро се отргнав малце од музиката неколку месеци, и сите ние тројца. Но сега полека мислам дека на луѓето им фали тој драж на ноќниот живот и на сите свирки. Полека почнуваат да превредуваат преку тој страф и преку тие заблуди дека леле ако искочиме сега ќе се разболеме сите и ќе умреме и така натаму. Така да мислам дека нема да трае долго таа криза. Кога мислам нема да го импактира долго ноќниот живот бидејќи луѓето едноставно не можат без тоа, неверојатно. Да, на страна од ноќниот живот, животот на младите у Скопје и у Македонија општо? Па, мислам дека нема да има голем импакт ако луѓето се доволно свесни за што се случува вистински. Значи има, мислам дека премногу преголема параноја за тоа што е проблемот. Фактички е некој вирус што инака ние живееме со вируси, значи целиот живот, така да мислам дека треба луѓето да се опуштат малце и да кој што е во другите земји, значи во Европа луѓе вака воопшто не ги интересира за корона кога им се искача, кога им се прави нешто, значи мислам дека треба страва да се превради. Така. Дополнително многу луѓе изгубија работи, многу луѓе се борат за екзистенција уште повеќе од што било порано. Дали мислиш дека тоа ќе го забрза самиот процес на иселување што е масовно присутен кај нас? Па ништо чудно мислам кај нас и пред да се деси ова корона, ако луѓето немаат доволно поддршка, значи никаква за поготово значи што се уметници како нас. Значи државата скоро си има своји други интереси кои не се во интерес на граѓаните, така да ова може само, не знам, ја готката на шлагот или како се вика. Бидејќи овој град и оваа земја, значи очигледно дека не работи за граѓаните и за нивните слободи и права, туку за некои лични интереси кои се скроз off topic. Мислиш дека можеме да го запловиме овој брод према Вселената, например, а не према некоја бездна? Па, се надевам дека можеме, ама сум искрено малце песимистичен, бидејќи луѓето не се борат доволно за тоа што го сакаат и се сите премногу пасивни, мислам, во овој град. Значи треба да се
ни треба некоја енергија, нека движечка сила за да раздвижи се, за да биде као Скопје некој што ние го памтиме или ја не го ни памтам, али знам дека Скопје било нешто многу кул и многу супер град као за млади луѓе и за секакви дешавки, али треба да се работи многу на тоа. Работи за пасивност и однос на културата. Мислиш дека за тоа се задолжени младите и нивната неагилност да се спремат да отидат негде или појма немам? PR, маркетинг, образование. Така, значи во овој град има многу како да кажам, ниско ниво на култура во однос на не ги интересира до толку луѓето што се случува на културно ниво, дали има изложба или има нешто, значи повеќе ги интересира како да направат лесни пари или не знам. Значи вредностите културни воопшто не се ни финансираат, не се ни поддржуваат од страна на државата и град Скопје и тие што треба да прават такви настани. Од друга страна нема ни голем интерес од страна на луѓето, така да мислам дека еден статус кво се дешава во градот што не знам, треба нека културна револуција за да стане да заличи на град кој го доликува. Значи Скопје е познат како културен град кој значи изобилувал со бендови, со секакви настани се. Но сега тоа оди некако во надлна линија. Сите овие години на некоја меѓусостојба, на полураспаѓање би го рекол. Веројатно како помлади не ни знаеме како е да живееш во нешто што не е политичка криза. Ви е жал ли понекогаш што сте родени овде и не можете, например, да живеете од музика, како така? Па, не ми е жал, но вистината е таа, значи тука од музика не може да се живее и тешко од било која друга уметност. Затоа е можеби причината зашто нели младите луѓе си одат и реално сосема оправдано тоа, бидејќи во другите земји многу повеќе се ценат некои работи што тука се сметаат за некои глупости, значи тие што свират се нели наркомани, лошари, нема ова она. Значи сосема некои други вредности постојат кај нас што постојат во големите европски градови и на секаде на светот. И место ние да учиме од пример како е таму и како таму се живее и што се вреднува таму, ние се уште нели се тераме по наше и гледаме како се распее. Да, имаш некоја моки која фаца од држава би ја стел да биде премиер на тоа средување? Премиер би го ставил, не знам, Смилено Цав, пошто тоа е нели, тоа е премиер. И за крај, што мислиш за целиот концепт на Млади за Скопје и самата иницијатива? Па, Млади за Скопје е значи одлична дешавка, што треба да има такви многу дешавки. Се надам дека ќе продолжи сега година и одлична прилика за да се спојат оние кои творат музиката, оние кои поддржуваат музиката и да се одржи таа една критична маса без која овој град би бил значи уште поголема дупка него. Да бегаме од дождов, а? Да. Идеме на пиво. Тања Вуковрат. Тања Вуковрат е дипломиран графички дизајнер на Факултетот за арт и дизајн на Европскиот универзитет. Работи како фриленс илустраторка веќе 7 години, најчесто изработувајќи детски илустрации и корици на книги. Според неа, ваквата професија дава можност за истражување и надоградба во различни полиња и стилови. Нејзината најголема инспирација и се видеоигри, филмови, аниме, музика, стрипови.
Вукобрат досега има освоено неколку награди за своите дела, меѓу кои прво место на Global Game Jam во 2015 и за најдобар млад илустратор на Балканската смотра на млади стрип автори во 2016 во Лесковац, Србија. Ако Тања Вукобрат ја пишува својата лична карта, што би пишувало во неа? Дека сакам да цртам, најмногу од се. Ме интересира спорт, имам завршено графички дизајн и од таму ми произлезе желбата за да вметнам илустрација во дизајните. И тоа на страна си го проучував, вежбав. Сега има достапни материјали за вежбање, така што сите што се заинтересирани мислам дека на своја рака може да се научат многу работи. Така. Од каде инспирацијата, желбата за цртање? Ако прилична инспирација би спомнала Гибли цртаните. Многу ми се допаѓа начинот на раскажување, кај што не е наметнато мислење за што значи, туку сам треба да си извлечеш некоја поука, тема или нешто што те поврзува со илустрацијата и тоа го имам секогаш како позадинска замисла кога цртам, дека не сакам се да биде како на тацна, туку да си има скриени значења, не знам, некои символики, па секој како сака да си ја интерпретира. Така, во кој период вака од твоето растење те заинтересира Гибли? Па најмногу после откако завршив средно, исто и видеоигрите зашто ме интересираат и од таму влечам многу инспирации, особено зашто ме интересира концепт арт на карактери. Буквално првиот дел пред да се креираат игрите се обмислуваат, нели, облеките, дизајните, како изгледаат карактерите, буквално карактерот да се прикаже и исто така и, нели, позадините, целиот environment, цела атмосфера и тоа се некои елементи што ме интересираат и си ги вметнувам во илустрациите. Така, голем дел од времето го поминуваш во Скопската чаршија, Да. во лекања. Ти носи некој вид на инспирација, ти дава инспирација самата чаршија? Па најмногу заради луѓето. Различни приказни, различни, нели, карактери на луѓе, муавети. Има многу луѓе што работат со фотографија, со други, нели, со филм и влечеш исто инспирација од луѓето искуства и тоа се собира на крај. Го има според тебе се уште чаршијата тој дух што го зборуваат старите скопјани, стариот дух на чаршијата? Има особен шмек за мене. Сега во однос на колку луѓе излегуваат тука моментално секогаш се менува. Некогаш има години кај што ете доаѓаат и помлади, што многу ни е мило така во лакања што се интересираат за нова музика, што сакаат да пуштаат кај нас музика. И тие ми се најинтересните моменти кога се мешаат. Да. Како лакање се приспособи на онаа транзиција што имаше од неколку метри? Да се преселивме за рекордно време. Беше напорно, ама многу ми се допаѓа новото место. Така мал се освеживме и ние. Ви легна? Да. Така, многу ми е мило. Исто така, се бавиш со фриленс, некако најпопуларната, да речем, професија денешно време, можеш да работиш ремоут од дома. Како се одлучи, како влезе уопште тој свет? Пошто дека бев на факултет, работев на неколку проекти, фриленс и ми одговараше, нели, темпото на работа, не си ограничен со зависи се од рокот, ама пак немав притисок да, нели, биди креативен од 4 до Да. 5, на 1 сат, кај што треба нешто да направиш, да настава ти си бираш твое темпо, според однос на рокот што си го имаш и тоа ми дава голема слобода за да се изразам. И според тоа најмногу ми одговара да си работам од дома. Какви се условите во нашата држава за фриленс? Во Македонија ја не работам толку често, со проекти најмногу работам со просветно дело од тука, веќе 4 години на детски илустрации. Исто си има и таму интересна
динамика со работа, има многу интересни раскази, песни и според тоа си креираш илустрации. А во однос на странство е почесто. Исто така и по-добро платено, нормално. Тука мислам дека уште не е во подем работењето фитнес. Се навикнат и фирмите дека може и така се работи. Сега и во нова ситуација мислам дека многу погодно е еден тест да се направи дека и така може да функционира. Пред да уклучиме камерата, малку позборувавме во однос на дигиталната против традиционалната уметност, илустрација со надсуво сликање. Како е твоето размислување во однос на тоа? Па имам нидено на различни мислења на таа тема, каде што дигиталната уметност не ја смета за вистинска уметност. Според мене мислам дека медиумот не е важен, туку е важно тоа што го изразуваш и да го сакаш нормално тоа што го работиш. Дека според мене не мислам дека не сме обврзани за медиумите со кои работиме. Сметаш дека се уште некако стереотипно се држи дека уметност е она што е Да, на платно, отколку... Мислам дека тоа важи во кругот на поголемиот дел уметници, ама и за тоа мислам дека треба да помине повеќе време, сепак сме нели општество што се развива, тоа е неизбежно. Исто е како со социјалните мрежи, нели. Има и негативно користење и позитивно. Тоа не зависи од медиумот туку од тие што го користат. Така што е многу едноставно. Според мене. Тоа што ти одговара, треба да си го правиш. На социјалните мрежи дознав дека исто така сакаш спорт, се бавиш со велосипедизам. А какви се условите во градот за велосипедизам во моментов? И тоа треба да се подобри. Секако треба повеќе патеки за велосипеди, можеби некои нови делови од градот кај што не во метеж да не возиме со коли, да има такви патеки кај што може да се возиме, да не сметаме. Сега вчера отворија нова патека до средноводно што е земјана, во шума, беше супер за возење, така што треба да има уште повеќе. Ја проба? Да. Да, супер. Дополнително, мислам дека Скопје е идеален град за тоа, веќе е цел прав. Можеме од Драчево до Ѓорче само да се пуштиме и да го освоиме цел. Добро, а во однос на психофизичката спрема, мислиш дека е битна за уметникот да може да ја насочи својата енергија кон креативност, кон... Секако дека помага. За мене тоа како е вентил, нели, да се испукаш, да се извозиш или било кој друг спорт, малце да се избалансираш и потоа имаш енергија колку сакаш за користење. Едноставно е убаво и за здравјето и мене лично ми помага да сум покреативна. Пред неколку месеци не снајдео и хаос, и уште не влече. Како влијаеше тоа на тебе како човек прво, а потоа и како уметник? Па како човек зашто си работам фриланс не ми влијаеше многу зашто сум навикната да си седам дома. Некогаш и со големи проекти не сум излегувала по 2 недели ако имало многу за работа, така што тој дел не ми беше многу нов. Сменет. Ама во однос на работата се сменија многу работи. Исто така замре и целиот културен живот на градот. Сега почнаа полека да излегуваат повторно проекти, свирки, изложби. Какво мислиш дека е значењето на сите настани општо и на културата во ревитализација на општеството? Па сега мислам дека дури и поважно и позначено, нели после таков период кај што немаше никакви настани, сега дури ни фалат, нели, има почесто концерти, изложби, било какви културни настани и треба да секако и да пазиме на мерките, ама и мислам дека има потреба да се случува зашто ни фалат на сите. Сите тие разговори, исто така и дел од инспирациите што ги влечеме се од таму, нормално е изговор да се видиш со луѓе, да си направиш муабет, така што се надевам дека ќе има се повеќе. Низата настани млади за Скопје има за цел да
спои на некој начин млад уметник локален и млад музичар локален. Сметаш дека има некоја тука игра што може да се случи интересна меѓу музиката, уметноста и тоа да излезе како еден убав настан? Се разбира, тие се тесно поврзани. Илустрацијата според мене има многу начини кај што може да се вметне, поготово музиката исто дел од сигурносно од секој уметник. Нели, омилени бендови или песни со кои работиш, текстовите ти влијат многу на цртањето, барем на мене. Така што е интересна спојка, сигурно има и многу артисти што работат на CD кавери и други слични настани, така што мислам дека е супер спојка. Колку е важна за тебе поддршката од твоите другари, од познаници, да дојдат на изложба, да те видат, да го поздрават тоа што го правиш? Па за секој нели тоа е важно. Исто пак ќе се навредам дека пак се сведува на таа размена на искуства. Најинтересно ми е мене кога некој ќе ме праша за некој дело, па ќе си направиме некоја споредба со нешто од кај ти инспирација, што те натерало да го нацрташ и тука буквално се случуваат најубавите моменти, каде што имаш размена на информации. Имаш некој проект или дело што ти е поомилено или сите ти се исти деца? Па најчесто кога ќе го завршиш, ти се свиѓа помалку, после тоа помине некое време, па кажеш аха, не е толку лошо. Така што не е тоа стандардно као дека се ти е најдобро или мислам дека сме многу критички настроени спрема делата. Мислам дека секој може тоа да си го каже за себе. И тоа е исто важно за да се подобруваш и понатаму. Има нели доста периоди кај што ти се заглавиш малку со мотивација, инспирација, тие се нормални нели периоди од креирањето, така што битно е и некогаш да се трнеш на страна за да ти се врати така и желбата и за цртање. Во однос на општествената поддршка, мислиш дека има некоја дискрепанца меѓу полова нееднаквост кога се работи за уметноста? Па, бидејќи е доста универзален или медиум, мислам дека не прави некоја таква разлика. Сега може би има некои поединечни искуства каде што односот е можда поинаков, ама ако ништо друго, барем имаме уметноста да се бориме против тие дискриминации. За кој тим играш, ако зборуваме дека некако пола од младите се за да останеме и да се бориме за ова општество, а пола се некако да отидеме да избегаме од тука? Јас сум за да останеме и да се бориме. Бидејќи ако не го поправиме на некој начин тоа што е тука, што е поентата тоаш на креативноста, нели? Мислиш дека можеме да победиме? Можеме. Можеме, мотивација. Кико претходниот пат од Local Blue ни кажа дека Смилен од САВ би го ставил да биде премиер. Ако ти можеш да бираш, кој би го ставил на таа позиција? Го избрала Павел Медвед, а за председател Мориси. Тоа ќе биде опасна комбинација. Да, окей, мислам дека... Ти музика? Психофизика. Мислам дека можеме се што ни останува е само да ги поканиме луѓето општо, сите што не гледат, да дојдат тука е Каршиш, кај што сме. На 18, мислам и општо да доаѓаат во Лакања. Секој ден. Секој ден да одат на сите места младински, алтернативни, кај што може да се дружат, да ја слушаат музиката што е добра, квалитетна и специфично на 18 овој месец, октомври, на 18 во Лакања свират Local Blue, Тања Вукобрат ќе изложи свој дела, ќе се дружиме, ќе бидеме интересни валјда. И тоа, нешто за крај? Па дојдете и ќе се дружиме и да се видиме. Дојдете и сега, кој ќе гледате видео. Тука е крајот на првата емисија Млади за Скопје. Финалето е закажано за 18 октомври со свирката на Local Blue и изложбата на Тања Вукова. Следниот месец ви најавуваме нова емисија со нов музичар и нови артисти.